Знаев дека ова еден ден ќе се случи. Знаев дека ќе дојдам до Дормео, затоа што искрено го посакував уште од многу одамна. Стануваме од Дормео, си го местиме Дормео, се поздравуваме со него и тргаме во авантура. Така да, мене денот ми е постојано исполнет, постојано сум на нога, постојано сум во движење и на крајот од денот, кога завршува сето тоа, нели, повторно се враќам онаму од кај што сме тргнале, се враќам кај Дормео. Многу работи не верувам додека не ги проверам, меѓутоа ова ми е проверена работа и затоа стојам позади Дормео и зборам за него и го поддржувам. По професија сум аниматор по физичка култура. Се запишав и на факултетот за физичка култура, меѓутоа го откажав во првата година затоа што имав повреда на коленото и затоа морав да се отстранам, да се тргнам од тие спортски активности, како и тренирање на кошарка. Нормално продолжив со она што и ден денес го правам, значи вежбање, фитнес, вежбање во теретана, кросфит, пливање, возење точак низ градот, низ парковите и тоа едноставно ме исполнува. Ме прави да бидам среќен, иако фрустрациите се присутни тука, затоа што повреда на колено, откажување од нешто што било сон како мал го нема, е малку фрустрирачки. Кога станува збор за Дормео, и ми помага и при одмарање на таквите повреди, затоа што постојано со спортот се повредував и ден денес се повредувам. И Дормео буквално ги лечи тие повреди, не ги осеќам тие повреди додека спијам. Спортот ги носи болките, а Дормео ги лечи. Значи, работењето во студио знае да биде многу исцрпливо, затоа што едноставно од сабајле до вечер се посветува време на снимање на песна или поготово сега во овој период кога се спрема албум или кога се спремаат спотови, постојано сум во студио со оние луѓе кои што соработуваат со мене на таков проект. Тоа е многу, многу исцрпувачки. Некако на крајот на денот утехата си ја барам у креветот, си ја барам во Дормео. Поготово кога ќе си легнам на тоа мекичкото, дека од меката страна ми е свртено, нормално, ако сака да дое гостин или гостинка, се договараме дали сака меко или тврдо, ме разбираш. Али ја кога ќе си го свртам од мекото и кога ќе си легнам, поздрав, се гледаме утре. Се купуваат кревети, ги купуваме онака чисто визуелно да ни изгледаат убаво. Не гледаме дали се медицински добро поддржани, а Дормео мислам дека, не мислам, него сигурен сум дека е медицински поддржан и дека е проверен, затоа и го имам. Да не го фалам многу Дормео, ама стварно го препорачувам на сите оние кои што имаат проблеми, без разлика, може да немаат проблеми, да си го снабдат на време, за да им биде поудобно, покомотно и помирно спиење. Обезбедете си здрав сон секоја ноќ. Јавете се и нарачајте Дормео i-Memory Silver. Ова е душек дизајниран за сите, со приспособлива цврстина која обезбедува целосна удобност, која и самите можете да си одбирате одново и одново секогаш. Јавете се веднаш и нарачајте Дормео i-Memory Silver душек за вас и за оние кои ги сакате.